упорно се вели да продолжиме да им испорачуваме на Скопјани квалитетен јавен превоз. Ама нема квалитетен јавен превоз, бре, луѓе. Кој квалитетен јавен превоз? Кој квалитетен јавен превоз кога еден час се чека за автобус? Кога автобуси не доаѓаат? Кога автобуси на сред патување се расипуваат? Кога автобуси наместо да продолжат до крајната дестинација немаат гориво, па одат во централата во ЈСП да наточат гориво, па за да продолжат? Ние сме тука и нас не изгласале граѓаните на град Скопје. И да, се соочуваат проблеми. Но, да се вратам на одлуките за кредитно задолжување за набавка на автобуси. И сега сме контрадикторни, зборувам дел од советниците. Бараме линии, бараме редовен превоз, ама автобусите се амортизираат како се друго што се троши и се користи. Така да, мислам дека треба да преовладе разумот. Ќе го доведеме во опасност функционирањето на јавниот превоз во Скопје. Јавното сообраќајно предпријатие Скопје е стратешки предпријатие, стратешко предпријатие. Доколку престане да работи, сите знаете дека ќе се случи и сообраќаен хаос, и економски хаос во градот. Затоа ве повикувам да ги надминеме политичките разлики и обвинувањата околу нетранспарентноста на трошоците во ЈСП. ЈСП не може да троши пари освен по закон, затоа имате извештаи,